Владата го подготвува, но и проширува претстојниот сет антикризни мерки наменет за стопанството, но и поединци, потврди денеска премиерот Зоран Заев. Државата има проектирано средства и за буџетот 2021 година, но и платите од декември, кои што ги исплаќаме, ќе се исплатат некаде средината на јануари 2021 година, така да сите ресори скоро имаат свои резервоари за помагање, во зависност од проблематиката која што ја помагат. Колку точно и колку граѓани и фирми ќе се знае по празниците, кога започнуваат и консултациите со синдикатите, коморите и граѓанските здруженија. Главен таргет се најпогодените. Знаете дека веќе управуваме со бројки кои што значат погодени над 30% компании заради поддршка на работните места и работниците преку плати, кои што се движат од нето до бруто плата, 14.500 до 21.778 денари, најсиромашните. Сега ќе ги видиме категориите кои што навистина веќе беа помогнати сите. Во првиот пакет беа активни баратели на работа, вработени до 15.000 денари, младите, студентите, ваучерите што ги дадовме, картичките и слично, за да може да бидат опфатени сите категории. Во буџетот има доволно пари за да се помогнат сите со по 6.000 денари. Досега за справување со ковид кризата беа донесени четири антикризни мерки, кои претежно се однесуваа на помош за исплата на плати и придонеси и еднократна помош за граѓаните.